Од темата број 2, темата линеарни равенки, неравенки и функции, да ги разгледаме наредните видеоинструкции. 69-то прашање. Дадени се равенките x плус y еднакво на 1, 2x плус 5 еднакво на 1, x минус y плус z еднакво на 2 и x на квадрат плус 2 еднакво на 1. Која од нив е линеарна равенка со една непозната? Првата е линеарна равенка, затоа што показателите на x и y се единици, меѓутоа со две непознати. Последната е квадратна равенка, бидејќи на непознатата x показател е 2. Ова е линеарна равенка, меѓутоа со една, две, три непознати. А ова е линеарната равенка со една непозната. Се препознава тој одговор. 70-то прашање. За кој природен број равенката две третинки еднакво на х деветинки преминува во точно бројно равенство? И во претходните оделенија решававме вакви задачи. Два начини на решавање на ова прашање. Ако накрсно, бидејќи се тие еднакви, треба производот на броителот на првата и именителот на втората, 2 по 9, да е еднакво со производот на именителот на првата и броителот на втората. 2 по 9, 18, 3 по кој број 18? По 6. Одговорот е 6. Или две третинки, а сега има именител 9, значи проширена со некој број. Со кој број? 9 поделено на 3 е 3, по 2 е 6. Истиот тој одговор. 71-во прашање. За која вредност на параметарот m равенката 2x плус m минус 1 еднакво на 3 плус 2x ќе биде идентитет? Што беше идентитет? Равенката која за било која вредност на променливата преминува во точно бројно равенство. На лева страна 2x, на десна страна 2x. На лева страна m минус 1, а тоа мора да биде еднакво на 3. Кој број минус 1 е еднаков на 3? Одговорот е бројот m е бројот 4. 72-ро прашање. Ако за равенката не е дадено дефиниционото множество, ќе сметаме дека тоа е. Штом до равенката не пишува кое е дефиниционото множество, тогаш ќе сметаме дека е тоа множеството на реалните броеви. Одговор: множество на реалните броеви, или можно е да ви понудат само буквата R. Тоа е ознаката за множеството на реалните броеви. 73-то прашање. За кој природен број равенката 4 третинки еднакво на х шестинки преминува во точно бројно равенство? Ова е прашање како 70-то прашање. Ако накрсно ги помножиме, 4 по 6, 24, 3 по кој број е 24? По 8. Ќе го добиеме одговорот 8. Или именител 3, а сега именител 6. Проширување со кој број? 6 поделено на 3 е 2, по 4 добиваме 8. Ги разгледавме предвидените прашања. Благодарам за